Освоеното трето место на Европскиот натпревар по математика, учеството на македонска, балканска и меѓународна олимпијада по истиот предмет, освоеното прво место на државниот натпревар по физика, учество во голем број на проекти и воннаставни активности. Ова се дел од референците кои на деветоодделенката Катерина Паскова од Основното училиште „Свети Климент Охридски“ од Битола и го донесоа признанието првенец на училиштето. Таа вели дека ваквото признание е од огромно значење и голем успех. Оваа пофалба за мене е голем успех и јас се гордеам со ова. Тоа докажува дека се што го постигнав, можам, наградена сум за се што го постигнав тоа. Оваа година Основното училиште „Свети Климент Охридски“ прогласи 12 ученици за првенци на генерацијата, а еден од нив е и шестооделенецот Томе Јолевски. Јас учествував на натпреварот по математика, на кој освоив прво место на општински и трето на регионален. На државен натпревар по биологија освоив прво место и на меѓународен натпревар по англиски ХИПО во Италија освоив прво место. Основното училиште „Свети Климент Охридски“ додели и награди и признанија за достигнувања во спортот, а за учебната 2015-2016 година за најдобар спортист на генерација е прогласена Ардијана Илјазова. Го добив ова наградување бидејќи учествував во сите спортски натпревари, како што беа одбојката, ракомет, фудбал и кошарка, и учествував на есенските кросови, ноќната трка, на кој што освоив прво место. Најдобрите ученици се прогласуваат врз основа на претходно зададени критериуми, кои ги оценува стручна комисија. Првенствено се земва успехот на учениците во целокупната наставна работа, се земваат и воннаставните активности, учество во проекти, учество на натпревари. Со ова ние веќе го етаблираме квалитетот во Климент Охридски и на тој начин ќе настојуваме сите заедно, наставниците и учениците, да го достигнуваме и да се бориме што повеќе да го, од една страна да го постигнуваме, од друга страна и да го поздравуваме. Ова е втора година по ред каде Основното училиште „Свети Климент Охридски“ прогласи и додели дипломи и признанија на најдобрите првенци од генерацијата.